Nad 100 srednjoškolci od cela Makedonija podeljeni vo 20 grupe od po 5 učenici. Denes vo Delchevo nude a biznis ideji vo sklop na treti od poredu inovativen kamp na Junior Achievement Makedonije. Ovoj inovativen kamp znači, mi ovozmožuje da razmislam znači, na novi biznis ideji, da inovativnost i да развивам нов бизнес кој понатака би ме водел во животот. Многу е добро, бидејќи ученици собрани од цела Македонија се собираат и своите идеи ги во тим создаваме нова идеја, некоја што се уште нема и предприемачки се издигаме со цел некој бизнес да основаме наш. Значи, со овој иновативен камп им се овозможува на младите ученици за развој на нивните техники и идеи кои што ги даваат. Значи, сите средношколци со своите идеи кои што ги дадат може да предизвикаат за развој на едно општество за поубава иднина и за поубав живот. Се надевам дека со нивните идеи ќе ги решат сите проблеми кои што доаѓаат во едно. Денешниот надпревар во бизнис идеи креирани од младите средношколци упатува на еден пристап кон предприемништвото како база од која во иднина ќе се дефинира силен приватен сектор. Да се надпреварува младината во идеи за бизнис, значи дека овие млади, достоинствени и амбициозни лица го прифатиле предизвикот и имаат што да понудат за едината во местото каде што живеат, но и на државата од која што потекнуваат. И поголемо богатство од тоа, верувајте, нема. Ова надпреварување има за цел да им овозможи на учениците што поблиску да се запознаат со современиот начин на работа и да совладаат нови техники кои се применливи во решавање на каков било проблем. Темата на првиот иновативен камп беше за енергетска ефикасност и поведи тим кој што обезбеди идеја како домакинствата по економично да ги штедат сметките за струја. А на вториот иновативен камп од парче мебел кој што беше прикажано на фотографија требаше да дојде до иновативно креативно решение за подобрување на удобноста или искористеноста на тоа парче мебел и така што победи екипата која што предложи вертикална столица за лица со посебни потреби со мотото во тркалото е се. Своите бизнис идеи учениците ги презентираа пред околу 30 ментори и 50 на посетители, а жири комисија треба дополнително да ги избере најдобрите.